Kanal 5, večerni vesti. Alek е првото дете родено на ГАК во Скопје, десетина секунди по полнок. Бебето е прво во семејството Стефковски. Во првите 15 минути пак на Скопската клиника родени се три деца. Десетина секунди по полнок на клиниката за гинекологија и акушерство се роди првото бебе годинава. Алек е здраво машко бебе кое ги израдува своите родители точно на полнок. Родено е по природен пат, тешко 3 килограми 760 грама, а долго 52 сантиметри. Алек е прва рожба кај семејството Стефковски, која долго време ја чекале. Доктор Горан Димитров, која породи 34 годишната скупјанка Наташа Стефковска, на сите жени им порача да го следат примерот на ова семејство. На сите оние жени кои што сакат да си остварат својот пород, да го следат примерот на породената кој што долго чекала на овој пород, меѓутоа еве желбата и се остварила, кога и се остварила во 10-та секунда од оваа нова 2024 година. Во првите 15-тина минути од годината се родени три бебиња, сите по природен пат, а до утринските часови родени биле уште три, од кои повеќето се машки. Годината почна убаво, со родени три бебиња, сите спонтани во првите 15 минути, веднаш после новата година, што би требало да биде добар знак дека годината ќе ни биде многу подобра од предходната и се надеваме дека ќе имаме повеќе здрави и доносени бебиња и повеќе среќни родители. Традиционално и годинава министерот за здравство Фатмир Меджити и министерката за труд и социјала Јована Тренчевска го посетија семејството. Двајцата министри им ја честитаа при новата на Стефковски. Моето предвидување се исполни, рече министерот Меджити, кој се кладел дека првото бебе годинава ќе биде машко. А порака испрати и до граѓаните да веруваат во здравствениот систем и здравствените работници. Вели годинава имаат една цел, а тоа е здравството да биде на ниво кое го заслужуваат сите пациенти. Во петокот, значи во кабинетот, така на релаксирана атмосфера, се кладев дека ќе биде машко и се исполни, така да ќе се исполнат сите овие проекти што веќе ги работиме заедно во здравство, и ќе им посакат да веруваат во нас, да веруваат во здравството и да веруваат во сите здравствени работници. Да има среќно детство, секако да бидат и тие среќни родители, со оглед дека тоа им е прва рожба во фамилијата Стефановски. Во 1 часот и 54 минути по полнок, првото новороденче и во Охрите здраво машко бебе, а во Кавадарци, Тетово, Битола и Прилеп, првите родени бебиња се женски. На новогодишната ноќ, 20-годишник бил прободен со нож. Имало три сообраќајки, а со алкохол претерале 23-ца. Најмладите биле 14-годишници. Со неколку интервенции на полицијата, најмногу во Скопје и Тетово, новогодишната ноќ на територијата на целата земја поминала главно мирно. Министерот за внатрешни Оливер Спасовски, кој во полицискиот центар Ѓорче Петров, оствари работна средба со раководствата на одделот за специјални полициски операции и СВР Скопје, информираше дека минатата ноќ најчесто се интервенирало за нарушување на јавниот ред и мир, трговија со дрога и прекрашоци во сообраќајот. На територијата на целата држава новогодишната ноќ помина главно мирно. Безбедносната состојба на територијата на целата држава за време на новогодишната ноќ беше стабилна. Имаме вкупно 12 кривични дела на целата територија на државата. Најчесто недозволена трговија и промет со дрога и секако имаме загрозување на сигурноста едно. Имаме регистрирани прекршоци по Законот за јавен ред и мир, вкупно 20 во сите сектори за внатрешни работи. На ургентниот центар, освен повредени во три сообраќајни незгоди, изминатата ноќ бил донесен и 20-годишник, кој при физички напад бил прободен со нож. Оттаму информираа дека тој е во стабилна состојба, додека останатите кои биле примени на ургентен се со лесни телесни повреди. Работа имале и на клиниката за токсикологија. За новогодишната ноќ со алкохол претерале 23-ца. Најмладите биле 14-годишни, а највозрасниот е 63-годишен. Сепак од оваа клиника,
дела дека со секоја година расте и бројот на примени пациенти кои мешаат алкохол и дроги, а најголем дел од нив на докторите им кажувале дека конзумирале само алкохол. Сите пациенти во минативе 24 часа кои што се прегледани заради акутните интоксикации се испратени на на домашно лекување. Бројот на примените и прегледаните пациенти и на ургентниот центар и на клиниката за токсикологија, како што велат докторите, е во просекот што го имале во изминатите години. Струјомерите од денеска вртат по нови цени во блок тарифите, а на сметките за струја се воведува и нова ставка пристап до мрежа, која ќе изнесува 200 денари. Месецов ефтината дневна тарифа треба да биде достапна за сите домакинства. Власта и опозицијата со различни математики, дали сметките ќе бидат поевтини или поскапи? Како ќе изгледаат новите сметки за струја од прилогот на Катерина Капковска? Со првиот чук на час во новата година и струјомерите почнаа да вртат по нови цени, а сметките се збогатија со нова давачка, пристап до мрежа која за сите корисници од денеска 1 јануари ќе чини 200 денари. Незначителни корекции на цените има и во блок тарифите. Најголемо поскапување од скоро 3% има во третиот блок, во кој пак во текот на најладните месеци кои следат се префрлаат голем дел од потрошувачите. Граѓаните кои ги анкетиравме велат дека и оваа година ќе продолжат да штедат, бидејќи минатата година така се навикнале. А јас си штедам и порано, нели, така во навика ми штедењето. Месецов се очекува веќе и сите потрошувачи преку денот 13 до 15 часот да ја користат ефтината тарифа, која останува по иста цена од 4 денари за потрошен киловат. Власта очекува граѓаните повеќе да готват и перат во тој период од денот, па така и да плаќаат пониски сметки од лани. Математички прецизно, од 1 јануари, за 5% поевтина цена во првиот блок, а вториот блок и ефтината струја остануваат исти. Дополнително од ефтината дневна тарифа се очекува заштеда од 1000 денари, мерка која најмногу ќе ја користат пензионерите. Енергетските политики и мерки што ги презеде владата предводена од СДСМ во време на пандемија и енергетска криза даваат резултати. Ниски сметки и враќање на дневната ефтина тарифа. Но таква математика немаат во опозицијската ВМРО-ДПМН. Оттаму велат, СДС се фалеше дека ја укинал радиодифузната такса, ама затоа воведе своевидна електродифузна такса или мрежарина која ќе ги зголеми сметките за 250 денари. Дополнително со покачувањето во третиот блок, сметките ќе пораснат за 120 денари во просек, што значи дека од јануари граѓаните ќе плаќаат по 400 денари повеќе за струја. Народот е принуден да избира дали да гладува или да смрзнува, додека функционерите на власта прават криминал со народните пари, особено во енергетскиот систем. И додека граѓаните се навикнуваат на новите цени и давачката, месецов ке треба да се избере и нов универзален снабдувач. Дали повторно ке падне во рацете на Еван Хоум, ке зависи од тоа дали ке понуди најниска профитна маржа на тендерот. Тоа беше се. Пријатна вечер.